Утрински брифинг, време е за парите, но од аспект на анализите што ги прави Финанс Тинк, еден од центрите за совлијателно обликување на економските анализи и на тековите на макроекономската политика во Македонија. Најново истражување на Благица Петреска, мојот денешен гостин и незината Финанс Тинк е на што би требало да се стави акцент во изборната кампања. Од она што ги видов резултатите, може би изненадувачки за разлика од плати и пензи, доминира правото и правната држава. Според вас, зошто тој аспект во овој момент е позначен од што сигурноста на платите или пензиите? Најпрво добро утро и ви благодарам на поканата. Драго ми е што учествувам во вашата влијателна во моментот млада влијателна електронска телевизија. Нас за изненадување пак не изненади ваквите податоци. Земајќи предвид дека и последните индикатори на последниот индекс за транспарентност укажаа дека имаме уназадување во владење на правото. Минатата година владењето на правото беше значајно подкопано, знаеме со последните актуелни случувања кои што течат и во моментот. И таквата состојба ја подкопа и економската состојба на земјата. Односно, доколку не се случуваат таквите ситуации, веруваме дека економијата ќе можеше да расте со позабрзано темпо, затоа што ќе се генерираше една поголема стабилност и сигурност. Оттука владењето на правото е можеби и клучна реформа и можеби клучна мерка која што треба да биде застапена во предстојните програми за парламентарните избори на политичките партии. Тоа го очекуваат граѓаните и тоа треба да биде во фокусот на политичките партии. Следни се подобрување... Уште малку за правото. Петреска, како тоа да го направиме? В услови кога лидерствата се и партиите се инволвирани во ерозијата на правната сигурност и на судството, што директно влијае врз деловната клима и деловниот амбијент. Јас не се чувствувам доволен експерт за да можам да коментирам во детали што треба ние да направиме. Меѓутоа, било кое поместување кое што ќе даде на бизнес секторот и на граѓаните на поголема сигурност, меѓутоа и уверување дека правото ќе владее, дека ќе имаме конзистентност на законите, дека нема да имаме промени, дека секој оној кој што ги прекршил законите ќе одговара и ќе се изгради правната држава на едно повисоко ниво и текако ќе влијае на економските случувања, а тоа го посакуваат и бизнис секторот и граѓаните и тоа е еден од основните предуслови за понатаму бизнис секторот да може да диша. Дали политичките фактори го еродираат и деловниот морал, комуникацијата за граѓаните? Дали стана составен дел на преговорите на оден начин процентот издвоен за партија, за личности и така натаму? Дали тоа, иако знам дека ќе ми кажете дека тоа ние не го анализираме, дали тоа го чувствувате како евентуален одговор низ овие маргини на анкетите? Видете, ние може да дискутираме од аспект дали политиката влијае на економијата. Да, економијата во изминатите години, не само овие 2-3 години, меѓутоа во подолг временски период е жртва на политиката. Зошто? Затоа што имаме чести избори, дали се тоа локални, дали се парламентарни избори. Во текот на тие избори економијата е со позабавено темпо, затоа што ако го анализираме овој период, имаме техничка влада, потоа имаме подготовка за избори. Практично се чека да видиме што ќе бидат следните политики и тоа го чека бизнис секторот и тие циклуси во моментот се исклучително кратки, 2-3 години. Кога имаме техничка влада, уште дополнително се скратуваат таквите периоди и тоа не дава простор на бизнис секторот да планира на еден подолг временски период. Анализирано од тој аспект, да, економијата е жртва на политиката и целокупните политички турбуленции и се она што се случува на политичката сцена влијае на економијата. Вториот аспект, повторно за изненадување, но е очигледен тренд на влијание на јавноста, па и притисокот, да речем, условно, од деловните круги и така натаму, тоа е аспектот на образование, не квалитетот на образованието. И оно што сега може би е модерно, за кое веројатно СДСМ ќе се обија да поентира, а тоа е инвестиција во човечкиот капитал. Меѓутоа, таа инвестиција во човечки капитал не значи по автоматизам финансиски дотоци за поголема плата, за ниска плата и така натаму, туку
на квалитетот на образованието како создавање на креативни луѓе? Токму така, подобрувањето на квалитетот на образование на секое ниво и подобрувањето на квалитетот на здравство се две следни теми кои што граѓаните сметаат дека треба да бидат во фокус. На почеток вие спомнавте за изненадување се дека платите, пензиите и останатите додатоци не се на листата. Во изминатиот период, голем дел од мерките беа насочени токму кон зголемување на субвенции, зголемување на пензии, зголемување на социјална помош. Меѓутоа, ние не забележавме подобрување кај овие два клучни сектори, образование и здравство. Зошто образование и здравство се клучни? Од една страна, образование и здравство представуваат моторот на човечкиот капитал, моторот на економијата која што треба да даде резултати на долг временски период. И затоа нас не се потребни инвестиции, меѓутоа и целосна реформа на овие два сектори. Меѓутоа, од друга страна, тие се два клучни сервиси кои што државата ги нуди како јавни сервиси, како јавни услуги на граѓаните. Тоа треба да го подобри квалитетот на живот севкупно на граѓаните. Зошто? Затоа што во услови на неквалитетно здравство, во услови на неквалитетно образование, луѓето често од собствен џеб даваат дополнителни средства кои што ги плаќаат на приватните даватели на овие услуги, се со цел да добијат некаква поквалитетна услуга. Доколку ние го подобриме квалитетот на овие два сектори, ние ќе заштедиме од една страна на граѓаните, меѓутоа од друга страна ќе создадеме добра основа на долг временски период. Образованието е исклучително важно за да имаме понатаму квалитетна работна сила, за да имаме можност за развој на економијата. Утрински брифинг, Благица Петреска, шеф на Финанс Тинг, Центарот за економски анализи. Ја прашувам дека сите овие рангирани 4-5, пред се овие првите 3, се практично дел од лајт мотивот на младите кои заминуваат во потрага по нешто постабилно, поново и посигурна социјална и културолошка и образовна перцепција во екзодосот, како што ние велиме, на младите мозоци и така натаму. Дали ние објективно ја сваќаме таа релација дека ова ниво е основен услов да ги заштитиме и да ги привлечеме младите да останат во својата земја? Па сметам дека е веќе дојдена зрела фаза, сме дојдени можеби да не го изразам зборот алармантна фаза, меѓутоа во зрела фаза кога ние веќе треба да се фокусираме и да ги адресираме корените на она што ја предизвикува моменталната состојба. Мора да размислиме за сериозни реформи и многу значајно ние да размислиме за една долгорочна патека. Каде сакаме да стигнеме после 10 години и како тоа ќе го направиме? Што ќе биде мотор на потенцијалниот економски раст за следните 10 години? Ние мора да зацртаме дали сакаме да ја намалиме невработеноста, до кој степен да ја намалиме, какви работни места ќе креираме, како ќе го дизајнираме економскиот раст. Дали се тоа инвестиции во компании, домашни компании или странски компании кои ќе дадат повисока додадена вредност, дали ќе инвестираме во енергија, овие прашања мора да ги решиме, се со цел да се генерира и една поголема сигурност за младите дека оваа држава, без разлика од кого ќе биде водена, има јасна визија како ние ќе ги подобриме состојбите за тие да имаат надеж дека може да создаваат и да придонесат кон државата. Во овие утрински мигови, кога и бизнисмените и менеджерите сите пиеме утринско кафе во размена на информациите, заради тоа и ова време на пари, завршувам со Петреска од Финанс Тинг, бидејќи ги анализираме постепено најновите согледувања во извештајот на Меѓународниот монетарен фонд. Сега е на цена анализата или ставот на ММФ кој е континуитет, криминал и корупција. А од друга страна, вашиот прв осознаен факт е дека владењето на правото е најважно. Како тие две работи да бидат една со друга поставена во конфликтност за да биде, елементуално намалена корупцијата? Извештајот на ММФ многу реалистично ги оценува состојбите во земјата. Ние повеќе го анализиравме делот на економијата, меѓутоа многу помалку делот на корупцијата, но не е за изненадување тоа што веќе и во извештајот на ММФ и во многу други извештаи, па сметам дека и кај владата и политичките партии веќе свеста е на повисоко ниво дека потребно е да има
разрешување на состојбите на корупција и да се зголеми владењето на правото за понатаму се да функционира. Во делот на економијата, извештајот на ММФ ги поентира делот на зголемувањето на платите, односно внимателност на понатамошно зголемување на платите, внимателност со зголемувањето на пензиите, односно повисоко зголемување од пензиите од она што е законски регулирано и потфрлањето на капиталните инвестиции, кое што е тренд веќе подолг временски период низ годините. Познато е дека ММФ е една конзервативна структура која се работи за плати и за социјалниот амбиент, но во некоја друга полика ќе се занимаваме и со тие укажувања. Благица Петерска, финанстинг, гостинка во утрински брифинг, ви благодарам што одвоите време. Ви благодарам на вас.